Управата за заштита на културното наследство денеска на археолошкиот локалитет Скупи ги презентираше досегашните реализирани конзерваторско-реставраторски работи на Античкиот театар. Реализираните и идните активности ги презентираше директорката на Управата за заштита на културното наследство, Елеонора Петрова Митевска, која напомена дека за околу два месеца се очекува комплетната реставрација на Античкиот театар во состав на локалитетот Скупи. Оваа година мислиме да се задржиме најмногу на гледалиштето, на првите редови од гледалиштето, бидејќи сметаме дека тој дел е најзагрозен и тој дел би требало да се направи со оваа фаза, односно со анексот на проектот кој што го направивме, во кој што реков, ја тргнавме реконструкцијата и ќе се прави само конзервација и реставрација. Значи, од театарот имаме сочувани само околу четири оригинални седишта, од кои што едното дури било уништено, од кое што се кршело камен кој што било употребено за ѕидовите, за жал, така што не можеме да се пофалиме со голем број на седишта кои што би можеле да бидат употребени. Како што беше истакнато денеска, во август 2016 година биле почнати конзерваторско-реставраторските работи на гледалиштето на Античкиот театар на Скупи, а прекинати во септември 2017 година, поради немање дозвола за градба согласно постоечкиот основен проект за конзервација, реставрација и реконструкција на гледалиштето. Поради тоа, а заради соодветна заштита на остатоците од Античкиот театар, изработен е анекс на основниот проект, со кој ќе се извршат сите потребни конзерваторско-реставраторски работи, согласно со Законот за заштита на културното наследство. Започнат е процес за негова реставрација, конзервација и реконструкција во 2016 година, кој што е прекинат во 2017, пред се заради фактот што сметавме дека реконструкција не е потребна во овој момент, бидејќи не исполнуваше одредени членови од законот. Покрај градење на седишта кои што не постојат, значи не можеме да претпоставиме дека такви седишта можело да има во толкав број и така наместени, она што најмногу пречеше, тоа е дека требаше да се направи оплата од мермер, односно од травертин, што не е забележана кај ниеден театарски објект во Римската империја. Така што тоа е апсолутно неоригинална идеја да се работи на некој римски објект, односно на римски театар, што претпоставува дека не би можело да биде автентично. Археолошкиот локалитет Скупи се наоѓа во западниот дел од подножјето на Злокуќанското кале во општина Карпош. Градот Скупи за време на римското владеење е населен со римски воени ветерани, со што добива статус на колонија, највисок ранг на град надвор од Рим. Како единствена римска колонија на територијата на Република Македонија, локалитетот Скупи е еден од најзначајните археолошки локалитети во Македонија. Последните систематски истражувања на театарот во Скупи се реализирани во период од 2013 до 2016 година од страна на Музеот на град Скопје, во соработка со Институтот за историја на уметност и археологија при Филозофскиот факултет во Скопје.